Buyurunuz efendiler. Buyurunuz. Kaymakam efendi. Толку души, царски луѓе и степа рамите во твојата каза, а ти со прст не мрза. А ти, Јузбаши ефенди? Што да правиме, Хасан ефенди? Арамија куќа не врти, бега во шумата. Аскер, аскер може да исчисти шумата. А што можам јас со десетина души? Спиете, спиете, Каймакам ефенди. Не сакате да си го расипите раатот. Ако арамиите не можете да ја гоните по шумата, што не ја гоните по градот, тука пред носот, да скалите ви прават организации против царштината. Јас му велев, Реджеп ефенди, дека да скалите нешто матат, дека и децата ги саскаат против царштината. Ама тој е... Не, убаво, Јузбаши, кабајетот да го фрлаш врз друг. Ако се грешело нешто, сме грешеле заедно. Не сте грешеле. Да се греши, нешто треба и да се работи. А вие ништо не сте работеле. Моравме ние да тепаме пат од Битола, за да ја вршиме вашата работа. Затоа валијата нека реши. Војската ги пофаќа селаните од селце и рувци и сега ги праќаме за Битола. Ти, да ги пофаќаш да скалите, да ги врзеш и право за Битола. И не само да скалите, Реджеп ефенди. Сите сомнителни и да скалите. Разбирам, Реджеп ефенди. Ешреф!
Добре, е, е, идат. Тирчо, колеко. Как сте до сега? Що е? Пред малко. Вързани ги отведва в чумата от учителите Кирил и Георги. Да. Сигурно ке дойдат и по нас. Защо е лес? Нищо не съм сторил. Е, ти си кукавица, Стоенчо. Не трябваше да се клонеш. Оставете го сега това. Айде да се договориме, що да правим. Да бегаме. Да бегаме, ама каде? Каде? Предлагам да водиме кай Нуне во селце, а? Може. Айде. А може би ке не отведи кай айдутите, а? Да, добре. Айде. Ти ако не сакаш, остане. Ето само да ме хватат само мене. Ще дойдам и я со вас. Даскалите ги доведов. Сега още той чорчуклар. Юз беше. Прави како што те учи умот. Сакам само да ти кажам. Ќе мине и оваа фортуна. Поне ќе ни остане само срамот. Каде се видело деца да апсиме? Да ги водиме во битола. Ти слушаш што рече Реджеп Ефенди? Сите сомнителни. Тебе не ти е сомнителен оној чорчук на Јанаки, што го немаше кога ги отепаа нашите царски луѓе. По оној што се збрка, по оној што беше македонски цар. А кој? Кој джаур не е сомнителен, Јузбаши? А? Ако апсиме, треба да апсиме цел народ. Ќе има давија од конзулите до падишахот. Ние ќе бидеме виновни. Да знаеш! Така не сексува царштината, кајмакам ефенди. Кој се плаши од врапци, просонета не се. Да. Чекаме. Хајде, да се вратиме долу. Абе како да се вратиме, ке не затворат веднаш. Да појдеме в шума. Ќе ги најдеме ајдутите и војводата Ристе. Чекајте, чекајте. Не. Чекајте. Ќе појдам кај Нуне в село. Ќе го побарам таму и ќе го доведам тука. Вие чекајте. Чекајте ме тука, одма се враќам. Хајде, бе. Хајде, брзо. Кајте детето Јанаки. Поедете, Јузбаши ефенди. Помалиот Ѓорги е тука. Не тој бе! Оној поголемиот Никола! Игра негде со децата ни, со каците. Не мој да лажаш бе, Пезрек! Секе да го бараме! Ги нема дома ни тој Тирчо, ни тој Митре! А што лошо в историја децата? Зар децата не може да играат? Нема ништо. Ја видиме таа работа, Јанаки! И подземје да е скриено, ќе го пронајдеме! Хајде! Еве, ти не скари дека водот. Еве, ој, утре. Само поле треба. Пелај! Hey! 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 Hey
Той има момче. Шко Янаки, за децата не грижете се. И Тирчо, и Петре, и Стоянчо, и Митре, на сигурност. Каде? Кажи им на родителите да не бъдат ичгайли. Кога ти се подсмири работа, да ти се вратат. Ай се здрави. Трябваше да си ги отвориш очите по-рано. Ке ми я запусти куйката това макар. Слушай, жена. Ке одам во ѓуматот. Ке им речам, ми го измамиле детето. Немој, Нико, немој, немој. Ке затвориш многу куќи, немој. Трябваше да си будиш по-рано сметка за своите деца. Слушаш? Ај, како ми се това до мајкини? Вода нема твочи. Во затворот барем ќе ги хранат. Друго сум јас, уважуван во градот. Аджи Нико! Отидов јас во чуматот. Нико!